Стравот од пандемијата ги поколебал пријавените районски попишувачи и инструктори, па голем дел од нив не се појавиле на терминот за обука. Државниот завод за статистика апелира до нив да не се откажуваат и да дојдат на следната нова обука. Жалам што добар дел од тие што беа пријавени не дојде воопшто на тренирањето. И нема одговор зошто не дојде, иако беа сите лично повикани, дури и по имејл и по телефон. Меѓутоа, добро е што во меѓувреме, бидејќи продолжиме конкурсот, имаме доста голем интерес за вклучување во пописот. Така да поне што го собрав некако информација, некаде околу 2000 лица ни недостасуваат со на тестирањето кое што го имавме, ама во меѓувреме, значи до заклучно до Сабајлево, околу 1200 лица аплицирале, нови лица, значи не од оние претходно што аплицирале, за вклученост во пописот. Народниот правобранител писмено се обратил до Заводот за статистика, барајќи итно да се направат промени и корекција на прашалниците кои се користат при реализирање на пописот, а се однесуваат на лицата со попреченост. Препораката има за цел да обезбеди реално собирање на податоци за оваа категорија лица, за да може во иднина да се креираат политики за нивно активно вклучување во општеството. Забелешките се дека прашањата биле премногу општи и не може во целост да се препознае дали некое лице има каква било попреченост. Кај слепите лица, на пример, особено оние кои живеат сами без асистенти, може да се доведе во прашање веродостојноста на дадените одговори. За овие прашања во текот на неделава ќе се одржи средба во Заводот за статистика. Пописот ние не можеме да товариме со голем сет на прашања за било која област, бидејќи сепак тоа комплексно истражување. И во таков случај, ако го товариме, ќе ни се случи да добиеме по неквалитетни одговори на останатите сетови на прашања кои се дел од пописот. Од Државниот завод за статистика уверуваат дека најголемата статистичка операција ќе се врши по сите протоколи, нема простор од страф и паника поради епидемиолошката состојба. Пописот ќе се врши на отворено, во дворовите на куќите и на простор пред зградите. Лицата кои се во изолација ќе се попишуваат со посебни мерки.